Денеска пробав да појдам од Струга па се до Охрид, но не со кола, не со мотор, туку со овој тротинет. Дали ќе стигнам или ќе останам на пола пат, затоа останете до крај да дознаете. И ајде, добар ден на сите, добре дојдовте во ново видео. Као што видовте на почетокот од ова видео, точно така, денеска со овој тротинет што ми беше, што го возев порано, ќе ојме Охрид, значи да, се наоѓаме Струга, во паркот, во центарот на Струга и ојме до центарот на Охрид со овој тротинет. Е, сега овој тротинет држи 20 километри батерија, на Google Maps ми пише дека имат 15 километри од овде до Охрид, ама проблемот е што овој тротинет е стар 3 години и батеријата наслабната му е, не знам дали ќе издржи. Таа да можно од пола пат да отуркам, ќе видиме се како ќе испани, таа да не должиме многу од времево, да не губиме, мојме да тргниме. Океј, диџејата, еве го ставене, еве и во ташнава шо имаме, значи имаме на Фанта, вода и другово е све опрема што ми треба, значи сталаци и тие глупости. Таа да затвораме ташнава, ставаме на мене. Се надевам дека се глеат убо. Камерава дека е наместена да се глеат и кај што возам. Е, хајде полека да тргниме. Е, ваму сега лево, скроз право си е Охрид, ваму коли немаме. Да, ајде, излагај. Тротинетов го немам возено, божитено, шо знам, година дена го немам и чудно ми е малце, ама ќе се навикнеме со. Значи, 20 ојт, поиќе не ојт и тоа ми е малце смора, значи, кој ќе ојт со 20 на сат до Охрид. Ама тоа е. Ќе ојме полека и трпение, спасение. Ајде да видиме. Требаше Охрид пешки да одам, можда појако ќе беше, ама и со тротинетов не е лошо. Excuse me. Excuse me. Oh, shit. Како излагат, како излагат, после хец е крив. Ја сум, значи, апсолутно сум ја за све крив. Значи, немој другите да ги кривите. Ја сум крив и крај. Шо е овде собрано, овде фудбал имат? Е, фудбалче имат. Треба да ојме на ракомет да навиваме. Е, види кај ги оставет колеви, јај се. Значи, треба да се преку кола да му поминам. Ха, бе. Ви, еп, че се удрев мандера, че си е перот. А, да, овде фудбал изгледа имат, пошто имат, да, фудбал имат. И, ја. Овде. Знаете дека ми имат казнато за тротинет? Види сега. Е, сега патекава не е фатена. Е, сега можеме да се возиме колку сакаме. Супер. Е, ја го поздравям, тој си мисли че изничам упрам. Е, 40 дозволено, а 20 ќе воза, заш појќе не ој тоа. Еу, па чекај бе, застани. Да видам сатот колку е. Ај, мислам, излеговме ние од Струга, ама сатот е 4:40. Така да видиме Охрид кога ќе сме. Да стави телефонот назад и идемо дајле. Добар ден, убав ден, убав ден. За мене среќен ден. И вака да се утрам бандера си. Еј, криво беше бандерава. Леле, ќе останев без глас. Леле, мајко ми, се пушти ова сега. Немој. Се заебавав. Жими све се заебавав убо, не ми се пушти. Ле, ак ми се пуштеше, ја бев готов, еј. Батеријава уште се на пет црти, а еве стигнавме скоро, па, да речиме, 30% од Охрид, така нешто. Не, бе, многу се 30, 25. Еко, уште на сат толку. сега 20 си, ој, почна да светит петтата црта. Петтата црта светит, а ние сме, па не знам, отприлика ли 35% од Охрид сме. Значи, па и многу се и 30. Не знам. Ќе видиме, до кај ме носи, ме носи. Ми е гајле. Е, готово, бај-бај од патов, таа да сега ние ојме, ваму си ојме право. Ајде, видиме, таму е аеродромот, па ќе да видам ја да не има некој лет. Останите да видиме. Ако има некој лет, ќе ја пуштиме интернетче. Ајде да видиме. Flight traffic. Еве го Охрид. Да не слегви некој авион да Истанбул, N35, Цирих, 6, ништо, нема. Или чеј да видам да не има за полетување. 2 и 2, ништо нема авион. Тоа е, да сме живи и здрави. Ајде да продолжиме назад. Ајде, тротинетче. Е, сега, луѓе, овај дел, ваму премногу ми е страв, затоа што ваму седат кучиња. Една со моторот ми се пушти, ама со моторот бев брз. А ова тротинетчево, скутерчево, ој 20. И ако ми се пуштет, јас сум готов. Е, затоа овај дел ќе ви кажам кај седат кучињата. Ако ми се пуштет, пишите рип во коментари. Абе, ми е страв, ама ќе одам, немам друго. Е, ладава се продават. Не, не се продават, у ствари паркирана е. Абе, јас само ак вида кола, мислам, ма се продават. Е, не се продават. Пак, ене, едно куче гледам. Дај бе, оди побрзо, стигни, луѓено, нек му се пушти нив, ја да помина, после тие нек се борат со него. Ја да си поминам, после тие нек се тркале со куче онда. Почекајте бе. Почекајте ме бе. Е, него се и онде се паркира, види го, па ти. А, онај мене ме чекат. Ајде, чекајте сега, овде слези. На, ова. Почекајте ме, ве моля, почекајте ме. Ај, овај дел да помина, после немат кучиња. А, овај дел, јас кам да помина. Леле, бе. Те моля, те моля. Се зафркава, ништо лошо за вас не викам. Не, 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 не мрднеш. Е, така, браво, добар си, Миран. Е, така, еве, кампот си има затворено, аз кам, тоа е, тоа помина сезоната. Сега есен иди. Еве, уште неколку дена, прв ден на есента. Ете, таму гледам луѓе, па да, ова ми е шанса да искористам и да поминам. Нека му се пушти нив, ја не сум крив. Значи, тие шетет, нека му се пушти нив, ја само поминвам. Едно е да шеташ, друго е за работа да поминвиш. Така е, луѓе. Дали е така, значи. Е, охо. Е, така, добро е, добро е. Еве, значи, пошиде тие онага лагано, валја немат кучиња. Ај, ма и да имат, гледам дека имат луѓе од страна, најверојатно дека ќе ми се пуштет. Мене најдоа, од толку луѓе мене, нека му се пуштет на овие двајца. И така се пензионери, шо. Абе, од овие дупки, бе. Добар ден. Добар ден. Вака, значи, мора да се поштова, значи, мора да му се речи добар ден. Постари се тебе, значи, дома ме учеа да имам поштовање према постари лица, да му се помогни, затоа што и ти дома имаш баба, дедо, ме разбираш, значи, мора да помогниш. Е, се и на кола, добро, на колава не му викам добар ден, дек овие се полицајци. Овој не ме застана, ќе ми бара С категорија. А јас за С имам положено, ама ја немам возачката зедено. Е, сега од тука треба да пазиме. Да видиме коли немат. Ајде, излагај. Ај со Господ напред, ова е страшна улица. Брзо возат, брзо возат тука и морат да пазиме и ние. Ама искрено брзо стигнавме, значи, колку, 15 минути, реално брзо стигнавме за 15 минути од таму долу. Е, со моторон овде 90 возам, а види се 20. Е, оди, џабе не оди, ме разбираш. Е, тоа е. Си возиме 20. Леле, колку е бавно 20 да возиш. Ха, мене ќе ми требите едно 2 сати вака до Охрид да одам со 20. Леле, ова пребавно било, бе. Ле, после ја моторон го кривев. Абе, 80 да возиш и 20 не е исто. На пример, овој со моторов е 60. Види. Или овај со колава е 40 сега. И ова е 40. Ама сега ако ќе му е дувне надолу, едно 100 ќе крене. А ја, ко мисирка со ова 20 тојца. Аби, ја шо прифаќам вакви челенџи, бе? Шо прифаќам? Ле. Бо, еј, онај ќе го стигнам со точкон. Ај, ако го гледате онај. Е, онај ќе го стигнам со точкон и ќе си правиме муавет. Ќе го прашувам од кај е, шо е, ќе правиме подкаст. А, само да го стигнам. Ама далеку ми е. Не, бе, бавен е. Ќе го уплашам малце, ќе му речам, јас сум полиција. Одма паркир ми од точкот и ставај S категорија за точкот. Се зафркавам. Ајде, ојме да го стигниме, идемо! И еве го стигнавме, као што би рекол, значи, добро, бавен е, 10 на сат, веќе. Добар ден! Како сте, добри? Добро, еве се возиме. Ајде, изгледа нема да правиме подкаст, затоа што, ајде да не го замарам човекот, нек си вози, и јас си возам, и тој си вози, и јас си возам, и тој си вози, и колава си вози, и камионот си вози. Ја стигнавме на ова место во кое што чистев јас. Ајде да видиме дали има расфрлано пак. Да видиме дали, јо. Да видиме дали џаба чистев или чисто е уште. Ајде сега ќе видиме, ќе застаниме. Еве, 20 на сат стигнавме. Океј. Океј, овај дел што го исчистив, као што гледате, е чист. Сега за сега нема ништо. Ете, пак две-три лименки се фрлени. Да викам јас, џабе, џабе, види, пак, еве се црните кеси што ги оставив, никој, и пак до кесите си имат фрлено лименки и таму. Не бе, викам јас, џабе, хајде да седниме време да одмориме, да испиеме едно Кока-Колче што имам. Не, нова клупава, некако понако ми е. О, така, гасни го, нек се одмори тротинетов. Е, така. Ајде, сега идеме ваму ние. Ајде, ќе префрлам од тука. Оп! Идеме, седни тука, е така. Дај сега ваму ташната да видиме тука шо имаме. Шо имаме, све сиромашно. Е, една фанта. Ако де ќе испија, шо? Така, става фантата. Таман да смена и батерии на DJI-ов, затоа што оваа батерија му е слаба, така да овде имаме, добро, една полна, имаме другата на пола. Ама ќе ни завршат работа. Е, така е, на здравје да ми е. Леле, леле, брајко, каков поглед, пиеш фанта и видиш шо поглед, еј. Многу јако, живи све. Е, луѓенца, видите како се менви батерија на DJI, чекајте, погрешната страна, е вака, оп. И ја иставаме сега батеријава, само секунда. Оваа ја иставаме, стојте, стојте. Да не ја ставаме секаде некаде. Отвараме ова, ја земаме полната батерија и ја враќаме назад. И шкрапнуваме. И тоа е тоа. Значи, новата батерија е стаена. Да ја допијам фантава и продолжуваме назад за Охрид. Океј, доста е време со пауза, се изнагледавме TikTok-ов, она, ставај ранецот и ајде да продолжиме назад од кај што треба, мислам да продолжиме назад, да ојме право, напред. Ајде, кај ми е тротинетот? Еве го, пали. Кај е клучот? Добро е, го запаливме, го загреавме. Таа да ставе ногалката и ајде. А се го напред. Тргаме, е таму, таму точно е Охрид. Таа да, ајде. Идемо, коли немаме, добро. Ќе возиме по крајов колку што можеме да не крени некој, еј, телефонот, е, добро, тука е. Ја мислев го оставив на клупата, аман. Добре, кола немаме се за сега. Шастори возење со 500 помин, бе, теј. Савеста да ти ја земет. А, му свира, ќе ме слушнит со ова парпалкава. Океј, мислам дека батерија можно е да ни издржит, ама и до негде не сум сигурен. Ама ќе видиме, ќе кажит патов и времето ќе кажи дали ќе не издржит. Ама по мое мислење, мислам дека можно е да ме издржи. Четири коцки имам полни, петтата ојде. Сега можно и четвртава дојд. Ама ќе видиме, ај, да стигнеме Охрид прво. Мислам, кога ќе стигнеме, нямаме батерија, логично. Ама ќе отуркам, бе, ќе отуркам. Шо ти те бе гајле, ја ќе отуркам, ак треба. Уј, поминвење! Можда 800 возеше, не зема, 800. Е, сега Охрид е право, Скопје лево. Та да, ојме ние за Скопје, да видиме, кола немат, мајме да вртиме. Ајмо Скопје, Скопје со тротинет да ојш. Кој деген, која будала треба да си еј? Чекај, кола иде, само секунда да, еве, сега вртам. Оу, абе, затворен бил патов, мамо, бе. Е, ја па сакав да сликам, но, на. Бе, ја ќе појдам, не сме ништо ми речет. Ја не одам кај нив, си се возам, сам слика да направам, шо? Ама полиција она, и може да ме казни. Не, бе, па ти. Зашо да ме казни, бе, зашо? Е, да помину. Не, па шо слободно е напред. Нов асфалт. Ајде, идемо, еве го, GG, биби, леле, све на каналов мој, све е успешно, абе, значи, ништо нема неуспешно, еј, ништо нема неуспешно. Идемо, шо го раскопале овде асфалтот? Чекај сега да направиме една јака фотка, видите, стигнавме. Ви автопатов, GG. Ете, тротинетче, терат, а? Браво, браво, респект. 5 minutes later. Океј, стори објавено, таа да не губиме уште време, да трниме пали ова Королава. Аз се враќаме назад, нема да одиме по автопатов, затоа што може да не казнит полиција и посигурно ми од ваму. Ајде, леле, сега ако ќе ми завикат онај, шо преш веќе ми реси цело време горе-долу. Еј, 22, ој. О, немат кочница, бе, да не се залетнам. Положено, ако имаш. Ми викат, нема да можеш да поминеш, кај да не поминам, бе, дечко, ова е тротинет, види, оп. Како да не се втерам овде, ај кажи ми. Она викат губа да ти вртит. Е, не, стојт. Ајде, дај кочит. Убо е, добро е, застана, застана. Ај, сега име количињава, нека помине, лево, десно. Е, хела, сега излези, ја те видам. Ај, ова Аудивчево нек поминет, R6-кава фейк. Е. Излагаме. Би одел ја по автопатот, ама многу се големи казните, бе. И мој нека кола да ме удрит, посигурен е стариов патот, оригиналон, не зери. Еве ја болницата, конечно, дај ми се овие WC да застанам. И замисли ми речет, ама, јао, а кај имат WC сега во болница, бе, тоа не знам. Ќе треба скроз внатре да влезам. Ај, па не ми се влегува внатре. Знаеш што, поубаво ќе трпам до Охрид, отколку да влегнам во болницава. Мислам, не, средена си, немам ништо против болницата, ама не ми се влага, реално види, значи, нема потреба да влагам, си има таму луѓе што си лежат, нема да ги, заш, ја, ако појдам ќе правам муабет со некој и ќе му одземам време. А можам да влезам, ако не. Ќе застанам, ќе видам бе шо. Свети Еразам. Да застанам или да не застанам? Оф, леле. Имат полиција. Ај, нема да застанам, зашто ми бараат С категорија, јас немам С категорија. И ај, дај, побо да продолжам. Е, во ресторанов ќе појдам овде. Ама не, бе, затворен е, тој не ќе ме чека мене. Колку е сатот, си ој сатов, затворен е ресторанот. Ово ќе си трпам до Охрид, отколку да ме затворат. Океј, имам прашање до вас. Дали е можно овој со моторов да е онај тиктокерон што вади на Тикток видео од Скопје, кај што дели лижавчиња со моторот, затоа што еве само го разгледав профилот, моторот е исти како овај и кацигата му истата, да е му го разгледав профилот. Не знам дали е тој, ако мислите дека е тој, пишите во коментари, а сега назад во видеото. Немам С категорија, е, дај, трпи си до Охрид и тоа е тоа. Ова не работи, не бе куќа си ова приватна. Ќе му влезам на некој, има со шамари, со клоци да ми стаи. Оф, леле. Queen Space Hotel. Е, отворен бил хотелов. Или ај бе, не бе, срамота е хотел да одам, само за WC да појдам. Ќе си трпам до Охрид и тоа е тоа. Finally стигнавме, значи, и право се од Охрид, и десно се од Охрид. Ама нема да одам по магистралата, мислам по магистралата, по, дај да речеме од лево, ја ќе си одам десно. Тоа да, еве, стигнавме и Охрид, мислам, не сме званично стигнати, ама од центарот на Охрид, сега кај што сум јас, 80% сме стигнати. Тоа да, јас си го рачунам како стигнат, ама не сум уште стигнат, технички. Што е носи, бе, леводесно ми оде, значи, тешко е да седиш на ова цело време и да те вози, плюс бавно и, значи, колку седам. Кај, ја заборев кога тргнавме од Струга, бе, Господа не ме земи. Кога тргнавме, бе, 4:40, да, 4:40 беше. Тоа да, баш ме интересира кога стигнав, абе, шо ми е, бе, не сме стигнати Охрид, бе. Ова е Дајлјан. Да, ова е Дајлјан. Е, сега, значи, од овде има туше за одење, ме разбираш? Значи, ова се, ијао, ијао, шоколад, леле, колку само наквадирам, ќе му украдам. Ијао, шо е со коли во Охрид, бе? Ај, ова не ми е толку спец, лимузинава. Шо беше со колине, дали ги видовте? Ау, море, шо колишта има Охрид, еј. Разбираш колку е сатот, колку се направи да видиме. О, точно сат време, еј. Значи, 2 минути, сат и 2 минути кај што идеме. Па реално не е многу. Ја мислев дека и 2-3 сати ќе ме фати. А добро, и пауза правевме, кај мостот седевме, па патов 40 минути може, толку. Е, од овде е веќе Охрид, таму е Дајлјан. Е, од овај пешачки Охрид. Ајде, има уште центарот многу малце, 90%. Не знам дали има пат десно од овде, ама не, еј, да бе, биден сум, биден сум. Ама шо ова десно? Бегај, мали. Бегај. Не! И сега снимам. Брат, не можам да се вратам, сори. Да имав Кавасаки ќе се вратев, ама сега немам време уште да се враќам. Малце каснам, ќе ми заврнит. Ајде да видиме, ваму е еднонасочна, ама јас сум со тротинет, така да за мене не е еднонасочна, со кола и со мотор е еднонасочна, а со тротинет не е еднонасочна, ме разбираш? Е, Охриде, Охриде. Ја. Чекајте. Е, на човеков досаден му е животов, исто ко мене. Ова е што да прави. Така е, цепај низ центарот. Стигнавме, ја гледате дека баба оди настрана, ќе те собера со тротинетот. Гледате дека ништо не е невозможно. Успеав со тротинет. Кој видо што со тротинет? Кој будала? Един јас сум најголем деген во Струга. Исклучувајќи ме мене. Што е ова све туристи уште? Од некој ми звонит, да видиме кој звонит. Зборевме на телефон. Ај сега да одиме до центарот и мислам, готово стигнавме, ама не сме уште стигнати, уште 97% сме од финишот. Финиш, финиш. Сега наредно со кајакон идеме по езеро, тоа ќе биде појако уште. Сега се лизна да се опера цело Охрид да ми се смеат. Уе, немат гужва за мој да собера некој. А и овај носов кој ќе ме чеша, толку ме нервират. А и кој ќе ме чеша носов, ќе се истепам со некој, така чув од старите. Сега да видиме кој ќе е жртвата, на кој ќе го удрам по гла. У, стигнавме Охрид, џуџу. Замисли со тротинет стигаш Охрид. Која будала треба да си? Ама јас сум. Ај, овие туристи ве цело место ни го зедоја, не можеш да поминеш од нив. 90% туристи, 10% охриџани. Е, вака, еве го. Е, ова е некој се слика. Е, DJI имат. О, GoPro име 13-ка. Еби га, DJI better, better, better. Значи, подобро е DJI-то, тоа да се знаат. Мислам и GoPro-то не е лошо, ама DJI-то имат многу. Е, те, кочи. Добро. О, го гледате ли ова? Стигнавме, еј. Хе-хе, што не сум успеал јас? Ај, ај, тоа ми кажете, ај, гледате. Стигнавме, джуджи. Јо, finally стигнавме Охрид. Е, точно сме кај центаров, да не рече некој, не си кај центарот, центарот уште 2 метри. Убаде што ти мен бе 2 метри. Да, да, успеавме и ова видео заклучите дека ништо не е невозможно. Значи, кој иде со електричен тротинет 20 на сат, толку километри ја поминит, ај не се многу, значи, да реално направиме убаве, не се многу километрите, ама сепак со електричен тротинет кој иде, не ме разбираш, ја и пешки би трнал. Да, да, ова видео да дојде, ај, 300 лајкови, не барам многу. И ако сакате уште некои вакви видеа, тротинет, мотор, дали куд ојме, пишете во коментари, а ние се гледаме наредно видео. Чао!